На акумулацијата Стрежево во близина на селото Лера, во организација на Здружението на риболовци Црна Река од Битола, се одржа меѓународниот меморијален куп во спортски риболов Црна Река 2014 година. Учествуваа екипи на риболовци од Република Македонија и Република Србија. По 19-ти пат се одржува Куп Битола, натпревар во риболов, и осми пат меморијален куп Христо Пандиловски Мачорот. Фамилијата негова што е во Австралија, помага овој куп сите тие 8 години. На натпреварот има екипи од цела Македонија, од Србија. Значи, моментално се на натпреварот девет екипи: Битола, Велес, Куманово, Кавадарци, Радовиш, Врање, Србија. Секоја година, значи, втората недела или првата или втората недела од септември се одржи овој куп. И оваа година натпреварот беше помогнат од јавното претпријатие Стрежево и општина Битола. Оваа година вложивме максимални напори да дадеме особен придонес во продолжувањето на оваа долгогодишна спортска традиционална манифестација која секоја година се одржува во водите на рекреативната зона акумулација Стрежево и со искрени заложби се надеваме и во иднина истата да продолжи на задоволство на сите љубители на спортскиот риболов во Битола и пошироко во земјата. По истекот на трите часа ловење, натпреварот заврши, се пристапи кон мерење на уловот на секој поединец. По собирањето на приборот се продолжи со пресметување на резултатите во ресторанот Путник во Битола, каде беа прогласени најдобрите риболовци во поединечна и групна конкуренција, вели Михајловски. Принципот си е по правилата на грамажа, килажа, кои на повеќе. Значи, има на прво, второ, трето место поединечна конкуренција и прво, второ, трето место во екипно. Секоја година даваме благодарници на луѓе што помагаат во клубот, така ќе биде оваа година. Значи, тоа ќе биде после на завршувањето, во еден од битолските ресторани, ќе бидат одловени благодарници на помагателите на купот. На ова дружење не беа заборавени и ветераните на Здружението Црна Река од Битола. На највозрасните членови им беше доделена благодарница за долгогодишната работа во Здружението и развојот на спортскиот и рекреативниот риболов.